вести на програмата на телевизија КТВ. Добро вечер, почитувани гледачи. Кавадарчани на трибина расправа за екологијата. Се искажа најразлични и најспротиставени мислења од тоа дека Фени е најмодерна и еколошки, најнапредна компанија во Македонија, до такви кои обвинуваат дека загадувањето ги надминува дозволените рамки. Фени индустрија е под постојан инспекцијски надзор и е на добар пат целосно да ги имплементира еколошките стандарди. До сега од оперативниот план е имплементирано 60%, а очекувањата на државата се дека до крајниот рок 1 април следната година стандардите ќе бидат 100% имплементирани. Ставот на владата е јасен. Сите загадувачи до крајот на предвидениот рок законски бараните стандарди да ги исполнат. Фени има интегрирана А еколошка времена дозвола. Рече меѓу другото на трибина во Кавадарци синоќа заменик министерот за животна средина и просторно планирање Стево Темелковски. Тој нагласи дека конечниот став околу барањето на Фени да го зголеми учеството на иситнета гума во процесот од 15 на 25%, министерството дополнително ќе го искаже. Трибината беше иницирана од еколошкото друштво Екоживот, поддржана од председателката на Кавадаречкиот совет Горица Пеливанова Вилхелм и советниците од сите советнички групи. Главна тема беше загадувањето на Кавадарци. Градоначалникот Александар Панов во својата дискусија ги лоцираше загадувачите во Кавадарци и нагласи дека градската депонија Мелци е голем загадувач и дека општината ќе превземе чекори за намалување на загадувањето. Како што нагласи тој, исто така животната средина се загадува и со неконтролираната употреба на пестициди во земјоделското производство. Панов пренесе и податоци од погребалната служба на јавното предпријатие Комуналец дека неколку години наназад бројката на умрени во градот се движи меѓу 270 и 280 лица, но дека минатата година имало енормно зголемување и умреле околу 330 лица. Дискусиите на трибината беа прекинувани со дофралувања, аплаузи, негодувања. Се искажаа најразлични и најспротиставени мислења од тоа дека Фени е најмодерна и еколошки најнапредна компанија во Македонија, до такви кои обвинуваа дека загадувањето ги надминува дозволените рамки. Голем број вработени во Фени, исто така присутни на трибината, тврдеа дека и по две децени работа во комбинатот се здрави и дека никој не треба да стравува за своето здравје од работењето. Но најважно е што сите беа едногласни дека не се против работењето на Фени и дека овој комбинат е потребен на македонската и кавадаречката економија. И ние живееме во овој град и нашите деца нема да дозволиме да го загадуваме градот во кој живееме. Има голем број на примери од Европа и светот за капацитети кои во својот процес користат гума и не станува збор за никакво загадување, рекоа представници од Фени. Председателката на партијата на Зелените Лилјана Поповска исто така ги слушаше дискусиите на кавадарчани и заклучи дека екологијата станала сериозна тема во државата. Екологијата и економијата одат рака под рака, но никој нема право на сметка на профитот да не ја загадува животната средина, рече Поповска, која нагласи дека и самата како заменик министер пред 10 години била во иницијативниот одбор за рестартирање на комбинатот. Кавадаречките социјалдемократи на пресконференција денеска го представија новиот председател, лидерот на партијата Зоран Заев, до вербата ја дал на шумарскиот инженер Зоран Ѓорѓиев. Ѓорѓиев ги повика членовите и симпатизерите на соработка. Почитувани сограѓани, согласно статутот на Социјалдемократскиот сојуз, во редовна постапка за избор на председател во Обшинската организација, јас Зоран Ѓорѓиев од Кавадарци, дипломиран шумарски инженер, како новоизбран председател на Обшинската организација во Кавадарци, ги повикувам сите членови, симпатизери и неопределени граѓани на една заедничка соработка врз поставените темели на партијата и заедничко отварање на една нова страна во историјата на нашата Обшинска организација. Од овие причини ги повикувам сите граѓани кои имат желба да учествуваат во реализирањето на социјалдемократијата, да дојдат во просторите на Обшинската организација на СДСМ Кавадарци, каде ќе се имплементират нивните идеи и ќе се валоризира нивната заложба да дадат свој придонес со еден сосема нов пристап во действувањето. Вратите на партијата се широко отворени за сите профили на кадри кои ќе вложат свој човечки и интелектуален капацитет во креирањето на политиката за подобро Кавадарци. Обшинската организација на СДСМ отвара еден нов пристап по секој член, симпатизер и неопределен граѓанин, кој значи можност за артикулирање на желбите и идеите на секој поединец.
ве убедувам дека тргнуваме во поход кој значи победа. Васко Стефанов именуван за председател на Обштинската организација на СДСМ Неготино. Почитувани, составено е новото раководство на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во Неготино. Во тимот што ќе ја предводи организацијата во Неготино, на едно место се младоста и искуството. Просекот на возраста на членовите на извршниот одбор изнесува 37 години. Почитувани граѓани на Неготино, денеска од овде ја испраќаме следната порака. Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, во духот на младинската бунтовност, но и на искусните постапки, во соработка со вас, ќе гради политики исклучиво во интерес на граѓаните. Истовремено, порачуваме дека остро ќе се спротиставиме на сите погрешни чекори на владеачката партија, а тие се многу. Денеска го представуваме составот на новото раководство. За председател на Обштинската организација на СДСМ во Неготино, од страна на председателот Зоран Заев, именуван е Васко Стефанов. На конференција потоа, со акламација, е избран новиот состав на извршниот одбор. Ова е тимот што во наредните 4 години ќе го предводи Социјалдемократскиот сојуз во Неготино. Жаклина Тимова, Драги Минов, Јордан Шијаков, Лазар Најдов, Владко Иванов, Пепица Ѓорѓиева, Тони Делков, Марина Димитрова, Петар Антич, Трајче Крстевски, Сашко Минов, Елеонора Настова Димова, Марина Бојаджиева, Даниела Ристова, Владко Трајков, Димитар Милев, Софија Кадиева и Петар Мантев. Сега е во тек постапка за избор на председатели на местните одбори. Таа се одвива на јавен, демократски и транспарентен начин, исто како и досега. Почитувани граѓани, СДСМ се подмладува и се менува. СДСМ е подготвен да победува. Изградбата на новото подрачно основно училиште во село Паликура забрзано се одвива. Деновиве се работи на кровната конструкција, информира градоначалникот на Обштина Росоман Стоан Чалазов. Подрачното училиште кое започна да се гради во село Паликура наместо за 2 години ќе биде готово до пролет. До крајот на 2013-та ќе бидат финиширани градежните работи. На пролет ќе се уредува интериерот, а од септември 2014-та ќе зазвони училишното дзвонче, вели градоначалникот на Обштина Росоман Стојан Чалазов, од кој дознаваме дека деновиве се работи на кровната конструкција на училиштето. Лазов во изјава за КТВ информира и за капацитетот на училиштето во изградба. Се интензивират градежните работи на повеќе капитални објекти на Обштина Росоман и со задоволство констатирам дека и училиштето во Паликура се веќе доспеано, значи да се мести покривот на него, односно се веќе интензивират работите околу покривот, така да очекувам дека ово училиште ќе биде завршено до нова година со материсувањето со сите оние работи кои што треба да стартува, да биде завршено до почетокот на зимата, во пролета да набавиме клупи и други материјали и очекуваме дека од 1 септември децата во село Паликура ќе учат во ново училиште. Училиштето е негде околу 130 квадратни метри, површина со 2 училници внатре, 3 милиона денара би не коштало, значи тоа што како нацрт има, нормално дека ќе оде малце повисоко заради некои работи кои што не беа опфатени во тендерот, тоа се електричните инсталации и водоводните системи. Нормално тука е, планираме да направиме парно грејење кој што нормално дека ќе кошта, така да во две, значи како што и таму кажавме, во 2 години треба да се направи училиште, но динамиката со која што сега Обштина Росоман чекори напред, верувам дека до 1 септември, како што реков пред малку, ќе биде рокот во кој што ќе почнат децата да учат. Благодарение на владата на Република Македонија која што ни додели негде околу 10 000 литри нафта,
че ние можевме да предвидиме дел од парите кои што ги одвојувавме за таа намена да одат во пренамена во капиталните инвестиции и изградба и дел каде што општината како општина значи се грижи дел од средствата од бюджетот да ги стави на располагање на ово училиште и најнормално е, значи и сигурно е дека со домаќинското работење на училиштето, на директорот и на општината, еве достигнавме резултати, дури да го изненадиме и министерот, односно и државниот секретар, кој што тогаш не беше гости да каже прв пат некој да не викне, а да не бара пари. Така да очекуваме дека нормално дека ќе следат таквиот пример сите други. Во образованието ни предстојат инвестиции во промена на покривот во село Трстеник на основ на подршно училиште и промена на покривот во село Камендол. Со тоа ќе ги измодернизираме сите училишта во општина Росоман и нормално за негде 2017 година ни е предвидено да наместиме систем за грејење парно во село Сирково. Заврши изградбата на повеќе наменските спортски игралишта во Трстеник и Манастирец. Неделава ќе бидат поставени и реквизитите, вели градоначалникот на општина Росоман Стојан Челазов, кој ветува вакво игралиште и во близина на новиот парк во Росоман. Трстеник и Манастирец добија повеќе наменски спортски игралишта, нивната изградба заврши, а деновиве ќе се поставуваат спортските реквизити. Општината ќе помогне игралиштата да добијат осветлување и да бидат оградени, а градоначалникот на општина Росоман Стојан Челазов вети вакво игралиште во близина на новиот парк во Росоман. Во училишните дворови, значи на училиштата во населените места, сега во Трстеник и во Манастирец, значи направивме фудбалски игралишта. Ги поделивме работите, односно бидејќи тоа е имот на основните училишта, па тие се имот на односно на подрачните се извинувам, а тие се имот па на општина Росоман, значи договоривме една динамика со директорот на училишто да во едниот дел таму каде што дворот треба да се избетонира, односно да се постават бетонски подлоги, да наместо тоа да се прави, значи да направиме игралиште на тоа место, да го оградиме, да го осветлиме со рефлектори и да служи и да го приклучиме нормално на уличното осветување и да можат децата, младениците, па и постарите, зашто не сите кои што се нараквија да играат фудбал, да можат да спортуваат во едно време, значи од денот, во ноќта. Со таа намена, од училиштето, од бюджетот на училиштето на Перетошев се одвоја скоро 900.000 денари за двете игралишта, зборувам, значи отидоа во пакет како тендер, и зема повторно фирмата Градба, која што беше најевтина, значи бидејќи и основна дејност е бетонирањето, и со самото тоа, значи ние планиравме да оде и над милион денара ова бетонирање, но под 900.000 се случи, беше најевтина фирмата Градба, ги доби и во еден рекорден рок ги направи игралиштата да бидат функционални. Сега на општината останува, значи и го правиме тоа, веќе се местат стативите на двете фудбалски игралишта и во текот на овие денови, согласно тоа што да во буџетот има голем прилив на пари, значи сме декондиционно финансиски спремни и ќе ги направиме со огради, со рефлекторско осветлување, за да може децата да играат. Таа намена мислим дека ќе не кошта околу 300.000 денара, тоа се пари кои што навистина општина Росоман, за буџетот на општината може да го издржи и до крајот на годината. Значи планираме да или да бетонираме или да асфалтираме уште едно игралиште до паркот во старото школа, значи до оној паркингот кој што рачуваме дека ќе го завршиме. Почнува ловната сезона за дел од дивечот, определен со ловостојот одлучи синоќа управниот одбор на ловечкото друштво Тиквеш од Кавадарци. Редовна седница синоќа одржа управниот одбор на ловечкото друштво Тиквеш Кавадарци. Донесена одлука за старт на ловната сезона за делот дивечот определен со ловостој. Според одлуката, ловот на дивата свиња почнува на 1. октомври 2013 година и ќе трае до 31. јануари 2014. Во дивеч определен со ловостој спаѓаат и зајакот, полската еребица, лешарката и фазанот.
За истите ловната сезона започнува на 11 октомври 2013, а завршува на 14 декември годинава. Управниот одбор на ловечкото друштво Тиквеш синоќа одлучи право на лов и оваа ловна сезона да имаат сите членови ловци со измирена членарина за ловна сезона 2013-2014. Според законските определби, за секој ловец, член на друштвото задолжителна е дневна дозвола, која од одговорните може да ја подигне секој работен ден, велат од ловечкото друштво. Од Оде Панов, секретар на ловечкото друштво Тиквеш, дознаваме дека 3000 денари изнесува членарината за ловците до 65 годишна возраст, а за ловците над 65 години членарината е 1500 денари. Панов вели дека за ловната сезона се е подготвено, ќе се лови на терените кои се со концесија, надлежност и определба на друштвото. Законот и одлуките на управниот одбор и годинава предвидуваат казни за оние кои нема да почитуваат обврска. Санкционирани ќе бидат сите кои на терен ќе бидат затекнати без измирена членарина или дневна дозвола, децидни се од ловечкото друштво Тиквеш. Демир Капија се збратими со Алшо Немеди, општина од Унгарија. Дел од Обштинската администрација, предводена од председателот на Советот на Обштината Демир Капија во периодот од 17 до 23 септември, беа на еднонеделна посета на Обштина Алшо Немеди, Република Унгарија. Покрај официјалното подпишување на договор за збратимување на Демир Капија и Алшо Немеди, посетата беше искористена и за размена на информации и искуства на различни полиња на делување на обштините, како во делот на културата, спортот, бизнисот, и заедничко аплицирање на други проекти. Збратимувањето помеѓу две општини е дел од проектот Европски денови во Алшо Немеди, проект преку програмата Европа за граѓаните. Во проектот, освен Демир Капија, како партнери учество земаа и општина Колеторто од Република Италија и општина Нагијата од Република Романија. Во текот на престојот во Унгарија беа посетени повеќе културно-историски знаменитости во Будимпешта, замокот кој е претворен во музеј во градот Кестели, посета на езерото Балатон, дегустација на вино во Балатон Фурет, училиштето во Алшо Немеди, институтот за рехабилитација, а зедоа учество и на фестивалот за приготвување на традиционалниот унгарски гулаш, кај што приготвија традиционална македонска храна, како и учество на голем број културни активности. Втората есенска крводарителска акција на средните училишта во Кавадарци се реализираше денеска во Средното општинско училиште Кироспанџов Брг. Почна есенската крводарителска акција на средните училишта во градот. Први хуманоста со 43 дарувани единици крв ја покажаа гимназијалците, а денес крв даруваа средношколците од Средното општинско училиште Кироспанџов Брг. Доброволно крв изразија желба да даруваат ученици што веќе имаат дарувано, но и такви кои за прв пат застанаа во листата на крводарители. Годините, телесната тежина, крвниот притисок, хемоглобинот се само дел од критериумите кои според правилникот треба да ги исполнува еден крводарител. Сега со новиот закон можност крв да даруваат им се укажува и на средношколците со полни 17 години, но со претходно подпишана согласност од родителот. Голем беше бројот на ваквите во гимназијата, но и денес средношколци со 17 години се интересираа за крводарување во Кироспанџов Брг. Одзивот во првиот ден беше според очекувањата, но и денес се покажа оти имаме хумана младина. Акцијата и овој пат според планот за работа ја организира Обштинската организација на Црвен Крст Кавадарци во соработка со Институтот за трансфузиона медицина од Скопје и средните училишта од Кавадарци. Времено акцијата се реализира низ повеќе средни училишта во Македонија. Посредно школците крв ке даруваат студентите. Заедницата на Црногорците во Република Македонија денеска донираше литература за градската библиотека Феткин. Соработката со Кавадаречката библиотека се зацврстува со уште неколку активности следниот месец.
Литература за Црнагора денеска доби градската библиотека Феткин станува збор за донација, што на Кавадаречката библиотека ја овозможи заедницата на црногорците во Република Македонија. Донацијата ја прими директорката Трајанка Атанасова, која вели ова е само почеток на една соработка која ќе трае. Председателот на Црногорската заедница ни донира, значи, книги за книжевноста, за црногорската книжевност, за црногорскиот јазик, за правописот, за граматиката црногорска, за автор кој што е член и на нашата и на нашата Академија на науки и уметности, доста афирмиран со овој гест. Значи, нашата библиотека, нашиот книжен фонд се збогати, така да нашите читатели, нашите граѓани, па и пошироко, имаат можност да се запознаат со црногорскиот јазик, со црногорската култура, со нивниот идентитет, кој што е многу сличен. Истите проблеми ги имаат како и ние, значи, гајме нешто исто. Црнагора својата литература ја подарува за читателите на Феткин, за оние кои се интересираат за историјата, животот, фактите, за црногорците и нивното живење, вели председателот на заедницата во Македонија Миролјуб Орландич. Ние во рамките на нашите активности со цел на афирмација на црногорскиот идентитет, јазик, литература и култура, во повеќе институции во Македонија донирахме веќе книги. Тоа е на Филолошкиот факултет во Скопје, Универзитетска библиотека во Скопје, потоа Институт за македонски јазик, Институт за македонска книжевност, потоа во библиотеките во Струга и Охрид, и сега денеска се наоѓаме, имаме задоволство и чест да бидеме гости на директорката на библиотека Феткин во Кавадарци и да ѝ подариме дел од нашата прва донација, значи, која содржи за сега 7 книги, а веќе во наредниот период, значи, веќе за отприлика 20 дена, почнува наша активност Македонија за Негош по повод 200 години од раѓањето на Петар II Петрович Негош. И во рамките на таа манифестација веќе договараме со директорката што ние можеме да ги информираме, да збогатиме културниот живот во Кавадарци и очекуваме да ви промовираме еден филм на режисерот Бранко Балетич, кој е два века на Негош, значи се однесува како документарец за 200 години од раѓањето на Негош. И исто така ќе ни биде задоволство да ја промовираме книгата на професорот од филолошкиот факултет од Скопје, професор доктор Науме Радичевски, која е за прв пат објавена пред месец дена во Подгорица во издание на Институт за црногорски јазик и книжевност. И ние сме заедница која има своји дисперзирани единици во повеќе градови во Скопје. Ние сме присутни од Гевгелија, Куманово, Кавадарци, Битола, Охрид, Струга, Гостивар, Тетово. Значи, секаде имаме членови на заедница кои се заинтересирани да слушнат и да можат да прочитат нешто за својата историја, традиција и култура. И ние ќе се потрудиме секој, каде и да има еден црногорец во Македонија, на таа библиотека да ги подариме овие книги за да бидат достапни. Наравно, не само на нив, туку и на сите заинтересирани, посебно за младите луѓе кои студираат, кои се занимаваат со наука, ќе може да дојат до многу сериозни информации за црногорската книжевност, литература и култура. Им порачувам на читателите да дојдат во Феткини да читаат, бидејќи богатството на знаењето е внатре во книгата, вели виновникот за оваа донација Сретен Крстичевиќ, црногорец со потекло од Кавадарци, член на заедницата. Сакам да порачувам на сите млади, се сетив на една реченица од голем човек, научник, Бенджамин Фреклин. И он кажа: има две врсти на знаењето. Или го носиш во главата, или знаеш кај ќе го најдеш. Секако, штом ќе отвориш една книга, знаењето е тука. И се отварат сите светови и патеки. Зато порачувам на младите да се запишат у
кој не е запишан, да се запише во библиотеката Феткин и ќе се отворат сите пути и знаењето е тука. Домот на културата Иван Мазов Климе Кавадарци синоќа беше домакин на изложбата авторски подпишана од Роберт Цветковски. Изложба со наслов «Порака» авторски подпишена од Роберт Цветковски синоќа беше отворена во Градската галерија при Домот на културата Иван Мазов Климе. Цветковски е роден 1965 година во Куманово, дипломира на Факултетот за ликовна уметност во Скопје, а денес работи во гимназијата во Крива Паланка како ликовен педагог. 20 на самостојни изложби, учесник во повеќе колонии, автор на повеќе од 200 групни изложби во земјава и светот, стои запишано за Роберт Цветковски. За него и неговото сликарство пред публиката во Кавадарци зборуваше уметникот Петар Нанески. Сликарот дошол и заминал. Делото негово останува. Вечерва гледам празник на уметност. Колега по четка и палета кој се држнал да ги слика ехата на звоната, да го слика перманентното на екзотичноста, да ја слика внатрешноста на таинственото, на замисленото, на неразбуденото. Сликарство преполно со боја, колорит, сликарство каде што уметникот се растворил силот во сликарска материја, каде што својата четка ја сведил на игра. Дека Кавадарци може да се гордее со бројот на изложби во последните години, но и квалитетот на авторите потврди директорот на Домот на културата Владимир Темков. Кавадарци беше градот кој што ги направи најголемите и најубавите изложби во 2010 година. Над 45 изложби за една година. И еве сега со ова уште докажуваме дека колекцијата на Кавадарци на уметници кои што излагале во Кавадарци се зголемува со еден голем автор, автор кој што е на републичко ниво, на највисоката точка, кој што е нели на Балканот, па и во Европа. Авторот е презадоволен што е дел од Кавадарци. Иако е ова моја 26-та самостојна изложба, среќен сум што сум овдека помеѓу сите вас и се надевам ќе уживате во она што го имате пред вас. Делата на Роберт Цветковски се наоѓаат во голем број приватни колекции во Соединетите Американски држави, Кина, Јапонија, Норвешка, Швајцарија, Франција, Германија, Хрватска, Босна и Херцеговина, Србија, Бугарија и Македонија, како и во постојани колекции во Центарот за современа уметност во Подгорица, Црна Гора. Дела на Симонида Филипова Китановска изложени во Неготино. Изложбата беше отворена синоќа. Дела на Симонида Филипова Китановска изложени во Неготино. Синоќа во фоајето на Центарот за култура Ацо Ѓорчев во Неготино од 19 часот беше отворена изложба на слики на ликовната уметничка Симонида Филипова Китановска, чии што дела се излагани на повеќе од 100 групни изложби во Македонија, Хрватска, Франција, САД, Германија, Бугарија, Австралија, Романија, Ерменија и Грција. Сликите кои беа изложени се работени во комбинирана техника на хартија, а се изложува и како во Македонија, така и надвор од границите, додека пак уметничката првпат се представува со свој дела пред публиката во Неготино. Симонида Филипова Китановска е родена во Скопје, а дел од својот живот живеела и работела во Бостон, САД. Китановска е и член на Друштвото на ликовни уметници на Македонија уште од 1988 година. Во Центарот за култура Ацо Ѓорчев во Неготино вчера се одржа ПХВ шоу кое го организираше Клубот на млади при Црвен крст на Неготино.
ТХВ шоу на клубот на млади при Црвен крст синоќа во Негодино. Синоќа во рамките на овогодинешната ЦКА ПХВ програма, односно Црвен крст во акција промоција на хумани вредности, клубот на млади при Црвениот крст од Негодино го реализираше најкрупниот дел од оваа програма, едночасовното ПХВ шоу за промоција на различности. Волонтерите на клубот на млади велат дека заедно со своите избрани координатори и лидери сами го смислиле целиот синоќешен настан кој се одржа на сцената на Центарот за култура Ацо Ѓорџев од 20 часот. Лидерката на клубот на млади Кети Јефремова нагласува дека овие проекти се многу значајни во активирањето на тинејџерите. Преку вклучувањето во оваа програма тие се вклучуваат и во придонесувањето кон решавање на разни општествени проблеми. Покрај ова младите можат да научат и за културата како систем од вредности, вели Јефремова. Координатор на дел од проектот бил и средношколецот и волонтер Јордан Лазов. Овој проект сумира успешната 2012-2013 година на проекти со во ПХВ програмата. Изработивме ПХВ шоу кое содржи неколку драмски изведби и филм кој долго време го подготвувавме. На овој проект работиме активно веќе 3 недели и учествувало 30 волонтери од клубот на млади при Црвен крст Неготино и голема благодарност до секретарот и до општинската организација Црвен крст Неготино. Програмата на Црвениот крст на Македонија, така наречената Црвен крст во акција промоција на хумани вредности, низ цела држава се спроведува веќе 16 години и има цел да ги научи младите за културата како систем на вредности, за културата на диалог како основен предуслов за градење интеркултурно општество, а при тоа младите да се поттикнуваат да бидат активни преку изработка на помали проекти. Еколошка акција на екоживот во спомен паркот 12 младинци во Моклиште. На акцијата присутуваат деца од основното општинско училиште Перето Шефодросоман и основното општинско училиште Тошо Велков Пепето од Дишич, еколошка едукација и другарување на двете училишта. Основното општинско училиште Перето Шеф е кандидат за зелено знаме годинава и работат на интеграција на еколошката едукација во наставата и на децата им беше презентирано собирање на отпад, детоксикација, значење на селектирањето на отпадот и грижата за природата. Додека децата од основното општинско училиште Тошо Велков Пепето од Глишик им разменуваа претходни искуства, тие веќе го добија лани зеленото знаме во соработка со еколошкото друштво Екоживот од Кавадарци, објаснува председателот на еколошкото друштво Екоживот од Кавадарци Роберто Паризов. Тој кажува дека се многу благодарни на компанијата Самвел која што им го обезбедила превозот. Голем успех на неготинецот Тони Лазов на Европското првенство за млади во брзопотезен шах. Нашиот млад шахист Тони Лазов постигна голем успех на Европското првенство за млади во брзопотезен шах, кој денојве се одржа во Будва, Црна Гора. Во категоријата до 14 години во која се надпреварува Лазов, учествуваа 58 шахисти од 26 европски држави. На стартната ранглиста тој беше рангиран како 23-ти, но на крајот по 9 одиграни кула со 6 полусвоени бодови се најде на делба на 5-то и 6-то место. По дополнителни критериуми конечно го зазема 6-то место на ова блиц европско првенство. Единствените два порази Лазов ги доживеа од силните представници на Русија, а постигна значајни победи против представниците на Естонија, Албанија, Полска, Романија и Швајцарија. Овој резултат ќе биде голем поттик за младиот неготинченец пред партиите од Европското првенство за млади во класичен шах, кои допрва следат, а ќе траат се до 8 октомври кога завршува Европското првенство во класичен шах. На овој најголем европски шаховски настан во категорија до 14 години во која тој ќе се надпреварува следните 11 дена се пријавени вкупно 125 шахисти од 48 европски држави. Утре не очекува претежно сончево време со локална облачност и температура до 31 степен. Гледавте вести, ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер.